Денеска во салата на Советот на општина Кочани се одржа дебата со граѓанските организации за приоритети на проектите со цел успешна соработка и имплементирање проекти кои се од интерес на граѓаните и општината, а во рамките на проектот Релоуд 2, што го реализира општина Кочани со програмата за локална демократија UNDP. На дебатата беа разгледани приоритети од областа на туризмот, социјалната инклузија, заштитата на животната средина и младинските иницијативи. Имено прифаќањето на апликацијата и вклучувањето на општина Кочани во реализација на оваа регионална програма на UNDP е значаен поттик за натамошно унапредување на соработката со граѓанските организации, за што Советот на општина Кочани има донесена одлука за кофинансирање на проекти на граѓански организации во рамки на јавните повици организирани преку регионалната програма за локална демократија Релоуд 2. Преку оваа програма ќе се финансираат проекти за заштита на животната средина, кои што се однесуваат за превенција од загадување на воздухот, дивите депонии и сливовите на речните корита, како и за превенција и заштита од пожари, зачувување на биодиверзитетот и проекти од областа на енергетската ефикасност и обновливи извори на енергија и поддршка на иновативни проектни активности за заштита на загадувањето преку примена на еколошки мерки. Од областа на туризмот, поддршка ќе добијат проектите за развој и промоција на туристичките потенцијали на територијата на општина Кочани и проекти за рурален и алтернативен туризам преку искористување и промоција на културно-историско наследство, природните убавини и реткости за креирање на богатата и разновидна туристичка понуда во општината. Од областа на социјална инклузија поддршка ќе добијат проектите кои се однесуваат за мерки и активности за подобрување на квалитетот на живот на лица со потешкотии и развој и проекти за вклучување на деца од образовниот процес, младите лица и лица со посебни потреби во спортско-општествена сфера на животот со цел зајакнување на спортскиот дух. Од областа на младински иницијативи поддршка ќе добијат проектите за поголема вклученост на младите во општината преку младинскиот активизам и волонтеризам, нивната социјализација, како и вклученост во проекти од културата, проекти и активности за кои што се однесуваат за подобрување на вештините и способностите на младите и невработени лица преку изучување на занаети и мерки за превенција од насилство во семејство, врсничко насилство, заштита на физичкото и менталното здравје. Предвидено е 20% кофинансирање на проектите од страна на локалната самоуправа од вкупниот износ на средства на граѓанските организации.